Со свечена церемонија се одбележа реновирањето на објектот на Основното училиште „Христијан Тодоровски Карпош“ во општина Ранковце. Со финансиска поддршка во висина од 1 200 000 денари од Американската агенција за меѓународен развој УСАИД и поддршка од локалната самоуправа и училиштето, комплетно беа променети прозорците во целиот објект, со што ова училиште е едно од 63-те во земјава кои се реновираа во рамки на петгодишниот проект за меѓуетничка интеграција во образованието. На свеченоста присуствуваше и подполковник Џефри Ван Сикл од Канцеларијата за воена соработка при Амбасадата на САД во Република Македонија. So our ceremony today that we Денес церемонијата што ја отворивме е 13-та по ред од низа реновации што ги направивме ова лето низ ПМИО. ПМИО е дел од УСАИД и нивната цел, основна цел е да ги интегрираат децата од различни етнички позадини преку едукација и други активности. Програмата не само што ги опфаќа училиштата, туку и учениците и децата и нивните родители и целото општество. So this is one of them today, and we're very proud of the program. Задоволство од успешната реализација на проектните активности истакна директорот на училиштето Игор Николовски, како и градоначалникот на општина Ранковце Момчило Алексовски. Оваа свеченост е по повод завршување на реновирање на нашето училиште, со кое добивме инсталација на нови прозорци. Ние и општината ќе помогнеме во тоа реновирање, така што нашите вработени направија демонтажа и потоа нормално молерисување и сите други активности што беа во тоа. Проектот е одличен, мислим дека и многу помогнато на нашево училиште, кое имаше престари прозори веќе, кои правеа промаи и така, со овој проект е направена една многу убава работа. Проектот на УСАИД се спроведува од страна на Македонскиот центар за граѓанско образование. Финансиер на овие реновирања, да кажам, е Европската команда на американската војска и они дадоа 1,5 милиони долари за реновирање на 63 училишта. Во ова училиште, „Христијан Тодоровски Карпош“ во Ранковце, работевме на промена на сите прозори во училиштето, додека општината и училиштето учествуваа со демонтажата и со обработката на прозорите по нивното поставување. Училиштето од Ранковце е во партнерство со училиштето „Култура“ од кумановското село.